Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Со вас во ова емисија ќе биде Јане Бојаджиевски. По 31-ви пат, републиканците кои се мнозинство во представничкиот дом на САД, денес повторно ќе се обиде да го повикаат или блокираат законот за здравствена заштита. Американската државна секретарка Хилари Клинтон ја продолжува азиската турнеја во Лаос. Следат на новите вести. На првата посета по 57 години на еден американски државен секретар со лидерите во Лаос ќе стане збор за заштитата на животната средина долж делтата на реката Меконг, но и за нерешени прашања што е времето на војната во Виетнам. Хилари Клинтон и првите официјални лица на оваа земја ќе разменат мислења за продолжување на американската поддршка за остранување на неексплодираните касетни бомби во периодот од 64-та до 75-та и лоцирање на останките од војници од Виетнамската војна кои се уште се водат како исчезнати. Представничкиот дом на САД денеска по 31-ви пат ке гласа за укинување на законот за здравствена заштита. Гласањето доаѓа две недели откако Врховниот суд се изјасни дека делот од законот кој бара сите американци да има здравствено осигурување или да се соочат со парична казна е уставен. Невработеността неверојатно ќе остане на високо ниво во најразвиените земји во светот, според најновиот извештај на Организацијата за економска соработка и развој со седиште во Париз. Според извештајот, 48 милиони луѓе во најголемите економии во светот ќе бидат невработени најмалку до крајот на 2013. Како причина за ваквата состојба се посочува забавената економска активност по завршувањето на рецесијата. Расчистувајќи го таванот од дедо му, собственик на ресторан во Охајо пронашал сликички од некој од непознатите бейсбол играчи во историјата на овој спорт. Аукционери потврдија дека се работи за ретка серија на сликички кои датираат од далечната 1910. Се проценува дека нивната вредност ќе биде неколку милиони долари кога ќе стасаат на аукција. Во продолжение на Newsflash, проектот Подобар агол ги менува проблематичните соседства улица по улица. Доброволците покажуваат дека соседствата може да се променат на подобро, чекор по чекор. А секој пат започнува со првиот исчекор. Едно саботно попладне оваа празна продавница се трансформираше во ресторан. Оваа напуштена зграда пак стана продавница за изнајмување велосипеди, но и каде со енергијата од вртењето на педалите, можете да направите фрапе. На 25-та авенија, активисти од соседството ја преуредија оваа стара, претежно напуштена област близу центарот на Денвер. Барем денеска, таму е динамично. Инспирацијата доаѓа од националниот проект Подобар агол. Идејата е со малку пари да креирате вибрантна средина без да барате грантови од милиони долари. Архитектката Гоша Кунг е начело на групата граѓани Пешачка зона на Денвер, која сака да покаже дека и најзапуштените соседства може да станат убави за живење. Во областа околу паркот Джеферсон, волонтерите поставиле клупи, засадиле дрвја и цветиња, но... Се е изнајмено, затоа мора да се врати назад дрвјата, цветињата. Мери Меки е собственичка на уметничко студио во овој дел на градот. Ја сака идејата за поубава улица, но се прашува дали жителите се подготвени за такви промени. Дрвја, клупи, не мислам дека ќе траат долго. Или ќе бидат ишарени со графити, или ќе бидат украдени. Волонтерите сепак не се откажуваат. Работиме со собствениците на локалните бизнеси да ја подобриме бизнес климата, да собереме средства и поддршка, разубавувањето на соседствата да биде нешто повеќе од само еден ден. Кунг се надева дека возбудата која се создава за еден ден ќе води кон трајни промени на 25-та авенија, но и другите улици во Денвер. Националната агенција за уметност ја истражуваше врската меѓу креативноста и старењето, фокусирајќи се на три хорски групи. Ако сте застапник на тезата дека никогаш не е доцна да пропеете, овој прилог е за вас. Повраток на креативноста кај постари лица е колективното име за 11 хорски групи во Вашингтон и околината. За членство не е потребна аудиција, ниту пак предходно искуство. Джин Келли е основачка и раководи со програмата.
our singers, some of them have sung their entire life. Некои пееле цел живот, други пак не пееле 40-тина години затоа што биле зафатени со работата или одгледувале деца. Некои никогаш не пееле. Кели го води летниот хор при коледжот Сент Мери во сојузната држава Мериленд. Летово 60-тина го прифатија предизвикот да научат 5 композиции за само 4 дена. Джин Хетер учествува во програмата од самото основање пред 5 години. They teach us here. Не учат како да пееме и да го подобриме гласот, но не се лутат ако сгрешиме некоја нота или избрзаме. And they don't really get mad if you miss a note or if you come in the wrong place. Марго Њухаус се приклучила пред една година по рехабилитацијата од повреда поради пад. За неа програмата има терапевтско дејство. Definitely I was very tired each day. Бев изморена секој ден на крајот од пењето, но тоа беше здрав замор што верувам дека ми помогна во моето ниво на активност. Кели вели дека истражувањето од 2001 година утврдило дека what we found after the first year was that користите под водство на професионален уметник станаа помотивирани, помалку патат од депресија, земаат помалку лекови, помалку паѓаат и се повредуваат. Некогаш само 150 користи, денес ги има преку 550. Просечната возраст е 73, а некои имаат и по 90 години. Значи, научно, потврдено е дека никогаш не сте премногу стар за да пеете. Утре во Ньюсфлеш. Што е тоа што ги тера луѓето да стават крзно на себе, особено при вакво лето со екстремно високи температури? Не пропуштајте утрешната емисија. Утре во Ньюсфлеш. Маскоти ја креваат возбудата на секој надпревар во САД, од средните училишта до NBA. Го гледавте Ньюсфлеш на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете и нашата веб страница glasnaamerika.com, а станете и наш пријател на Facebook. Пријатна вечер. Се гледам утре.